се подготвуваме за еден од најголемите црковно-верски манифестации, најголемата, би рекла, која што се празнува во Охрид, тоа е празникот Богоявление Водици, ја празнуваме на 19. и на 20. јануари. Достега во неколку наврати зборувавме за тоа како организационниот одбор, што се има подготвено, кога оние технички делови кои што се за капачите, за делот каде ќе се фрла крстот, за тоа што ќе се случува надвор на самото пристаниште, значи се тоа за 19-ти, за Богоявление, но и за денот на рибарите, или за, повторно ќе речам, техничкиот дел на самата манифестација, за која што уште еднаш ќе напоменам, во Охрид се очекуваат над 20.000 гости да се одат самата манифестација, но и охриѓани нели живеат за овие денови. Манифестација која што најмногу се лежува токму во нашиот град. Но за она што значи самиот празник, за тоа духовното што ќе го добиеме по светувањето на Незерската вода, повеќе ќе разговараме токму во овие минути со отец Игор Парохискиот, свештеник од Црквата Свети Ѓорги, или кажано накратко представник на Македонската православна црква. Добро ни дојдовте во Одва телевизија. Добро најдов. Убаво кажавте. Техничкиот дел нели го покривте околу тоа подготовките како се за празнувањето на Богоявление во нашиот град Охрид. А сега треба малку да проговориме нели и околу самата црковна тематика на празникот Богоявление или Водици како што го нарекуваме. Точно дека спаѓа во еден од големите господови празници во црквата, фактички имаме ние 12 големи празници и Богоявление или Водици како што го викаме, паѓа веднаш се прослава после Божик, односно 12 дена после Божик. Богоявление се нарекува затоа што на тој ден Господ Исус Христос ја почна својата проповед. Ја почна на тој начин што се крсти во реката Јордан од страна на Јован Крстителот и претечата Господов. Тоа е нешто што го прославува црквата, бидејќи на тој ден се јави Света Троица, односно се покажа Света Троица. Тајната за Света Троица, значи за нашиот Бог, беше во Стариот Завет зацкриена. И токму со раѓањето Христово и со раѓањето на реката Јордан, каде што се крсти од Јован Крстител, се покажа тајната на Света Троица. Затоа го нарекуваме Богоявление. Бог се јави. Така... Видиме дека овој празник, значи, е 12 дена после Божик. Меѓутоа, празникот не е само на 19-ти, нели како што видиме Богоявление. Тој почнува не само и претходниот ден на 18-ти, водопост, што го нарекуваме, или водокрст. Затоа што празниците, посебно кога се поголемиат, имаат свој предпредходно, пред да почне празникот, предпразненство ги нарекуваме ние. Тоа се денови кога, значи, се подготвуваме во црквата со празнични песни на самите богослужби, за да го восприемеме многу подобро празникот кој што ни доаѓа. На пример, за Богоявление неколку дена пред да почнеме, велам, значи имаме предпразнични песни кои што ги пееме на утрената, на вечерната богослужба, иако нели секој ден е посветен на некој светител и овие денови како што сме денес, но сепак имаме дел од службата кој што е предпразнично, ни се најавува настанот кој што треба да биде. Повеќето пак во градот Охрид го чествуваме нели претходниот ден, или водокрст, како што го нарекуваме. Тоа има две имења на 18-тија. Водокрст или водопост. Тоа зависи од тоа, нели, кој ден ќе се падне. Бидејќи нели сами од ден Богоявление, не се, датумот е еден, 19-ти, меѓутоа, денот во кој што ќе се падне може значи, да биде различен. Не го менува датумот, го менува само денот. Да, само денот го менува. Па така, например, ако се падне... Еве, правилата само да ги кажеме околу Богоявление. Ако се падне Богоявление, например, во среда или петок, тогаш Богоявление, говориме за 19-ти, тогаш нема да имаме пост, бидејќи нели знаеме дека ние православните христијани во среда и петок постиме. Така, меѓутоа, ако се падне Богоявление сега во среда или петок, нема да се пости, бидејќи е голем празник. Но, ако се падне предходниот ден, водокрст, како што го велиме, така, ако се падне во... понеделник, вторник, среда, четврток или петок, имаме строг пост. Тоа што значи? Дека тогаш, значи, ниту маслото не треба да биде присутно на нашата трпеза и затоа го нарекуваме водопост, што би рекле, значи, постиме на вода. Но ако тоа предпразненство, значи, водокрст се падне во
сабота или недела, тогаш исто така пост имаме. Меѓутоа, тој ќе биде малку ублажен, односно маслото е дозволено тогаш. Затоа има два називи за тој празник, водопост или водокрснели. Е сега, што се случува тогаш? Црквата ги подготвува верниците најчесто преку доаѓањето на богослужба. Значи, тоа е многу нешто битно за секој православен верник. Ако сакаме добро да ги познаваме празниците, не се доволни само да кажам контактните емисии или на телевизија, туку и пред се ни е потребно нешто да го направиме како православни христијани, како крстени христијани. Што значи тоа? Да дојдеме на богослужба. Дали тоа ќе биде на празникот? Дали предходниот ден, но сепак да дојдеме. Зошто? Бидејќи сето она што се пее на богослужбата и првиот и вториот ден, нели? Сето тоа е на мајчин македонски разбирлив јазик, нели? Се до порано, да не говориме за колку години нели наназад, службите беа на црконословенски јазик. Тоа значи дека беа разбирливи само на малкумина. Па еве дури и тропарот нели кој што го пееме на богојавление, сите го знаеме на црконословенски, ама која е смислата на македонски, треба значи малку да застанеме да се подсетиме што значи. Сега пак сите тие богослужби се преведени на македонски. И веќе имаме можност доаѓајќи на пример денот пред богојавление, пред водици, значи на водокрст, ако дојдеме в црква, овој пат нели во ова 2017 година, водици, односно богојавление се паѓаат во четврток, додека претходниот ден водокрст се паѓа во среда, нели? Дојдете во среда, во црква уште рано сабајле. Ние на пример свештениците во Свети Ѓорѓе, а и другите кои што служат нели во градов, ќе почнеме уште во 6 сатот наутро со службата. И тоа што се случува, ги служиме утрената, имаме часови се нарекуваат прв, трети, шести, девети час, потоа изобразителна служба, па вечерна служба со Василијева литургија и потоа, после Василијевата литургија, излегуваме надвор каде што ни е подготвено најголем сад со вода, каде што ги завршуваме богојавленскиот водосвет. Што се случува претходно? Уште претходниот ден, значи не во среда, туку во вторникот вечерта доаѓаат во црквата верници, но кои верници? Оние кои што ги велиме кумови на крстот. Бидејќи нели сите знаеме дека во градов Охрид има останато уште од нашите пра дедовци, останат еден многу убав традиционален обичај, а тоа е значи луѓето во едно село или по една фамилија се поделине на компанији, нели, и кои што имаат еден крст го чуваат, нели, во котле, а тој кој што го чува крстот се нарекува кум, нели, на крстот. И тие уште, значи, на како ќе дојде на уште на 16-ти вечерта ќе дојдат во црква, ќе го донесат котлето со крстот, нели, украсен крст со босилок натре ставен, босилок завиткан со црвена и со бела врвка, нели, затоа што следниот ден, односно во средата како што ви кажам, нели, кога ќе се отслужи службата, исто така ќе се напри богојавленскиот водосвет и ќе се освети таа вода која што во тие крстови, која што стои во тие котлиња. Да речеме во Свети Ѓорѓе некаде и 20-тина и повеќе се собираат такви котлиња што ги велиме со крстови кои што ги носат верниците, а потоа ги носат нели во домот, односно тоа го прави нели го денешниот кум го прави кој што е на таа компанија или на таа фамилија кој што го пренесува крстот во тоа место или село каде што живеат. Така. Споменавте на почетокот уште дека имаме неколку големи празници кои што ги празнуваме нели како христијани. Да. Секој од тие празници си има свое значење и ние добро си ги знаеме сите тие значења. Значи, доколку го немавме Божик и немаме што да славиме нели раѓањето на Исус, да. Потоа го имаме и воскреснувањето. Но еве сега сме токму за водици нели крштевањето на Исус Христос. Би сакала да ве запрашам за моќта на крстената вода. Ние добро знаеме дека и сосема малку да имаме таа вода да го туриме, потоа и во обична таа се размножува, што би се рекло. Значи, суштината, моќта на оваа крстена вода. Дури имаше еден научен експеримент, не само од верски аспект, значи научен експеримент, како честичките на таа вода се сосема правилни и како на вистина, значи не само на што го веруваме, на вистина оваа вода има моќ. За самата вода, нели ги примаме нели свештениците во домовите на 18-ти, веќе кажавме доаѓаат тие во сите домови онаму каде што се добредојдени нели, па оставаат малку таа света и крстена вода во домовите. Значи, од тој аспект треба нели да се размножи, да се чува ова вода, колку се чува, смее да се пие, се конзумира, кога се пие, дали треба секој утро можеби за денот да тргне да биде убав. Ајде да видиме поред многу прашања. Да, во едно. Рековме богојавление, празникот, освен богојавление, се нарекува и водици.
А што значи тоа? Тоа значи дека на тој ден, на 19-ти, свештениците со верниците одат на езеро или на река или во некој базен и таа вода која што се наоѓа таму се осветува. На кој начин? Со пеењето на богавленските песни и со спуштањето на светиот крст во водата која што во тој миг се осветува. Таа вода не рекуваме света вода. Так. Истото тоа се случува, значи, два пати. Богојавленски водосвет се прави два пати во годината. На самиот ден Богојавленија, на 19-ти, и предходниот ден, значи, на 18-ти, што ви спомнат, нали, со оние котлине кои што ги носат луѓето. Таа вода е света вода. Зошто? Затоа што Христос на тој ден, пред 2000 години, ја освети природата. И ние истото го правиме оно што го прави Христос. Фактички Светиот Дух е оној кој што светува водата. Таа вода, можеме да кажеме, едноставно дека е чудотворна. Ама за кого? За оној што верува не во чуда, туку за оној што верува во Христос. Значи, за оној кој што е православен христијанин, за оној кој што ги практикува добродетелите, да знаете. Значи, само оној кој што ги практикува христијанските добродетели, живее според евангелските принципи, кај него таа вода е чудотворна и действува, действителна вода. Што прави? Што е, да кажеме, дејството на обичната вода? Нам не е секој пат, нели, потребна за да можеме се одржиме во живот вода. Така? Без вода нема живот. Без вода нема живот. Водата, меѓу другото, освен што ни ја гасне, жете, ни дава, нели, начин да живееме, тај и очистува исто така, нели. Водата има очистително дејство. Не само што може надворешната нечистотија, нели, кај секој човек без разлика дали е православен, христијанин или без разлика на која друга вера припаѓа, водата не очисти од нечистотијата. А мова осветена вода чисти од нешто друго. Таа чисти, знаете што, може да не очисти од оние гревови кои што ги правиме. На кој начин? Ако пиејќи таа вода со вера, поросувајќи се со таа вода, со таа осветена вода со вера, веруваме дека поставуваме почеток на нов живот. Тоа бидејќи ако не е така, ако не сакаме да поставиме почеток на нов живот, тогаш сето тоа би било сватено само како некакви магиски ритуали. А во православието, подвлекувам, не постојат никакви магиски ритуали. Еве, јас се земав со мене една книга, таа книга се нарекува Минеи за месец јануари. Внатре ги имаме сите служби кои што се во месец јануари. Тука се, значи, службата на Богојавление, тука е службата на предходниот ден, на денешниот ден кој што сме собрани, наследниот ден после Богојавление кој што е посветен на Свети Јован Крстител, сите служби тука ни се наоѓаат. И оние кои што ги пишувале овие книги, тоа се веќе со десетици векови, нели, предвиделе и кажуваат, на пример, накратко, сакам да прочитам само што според овие наши свети оци представува светата вода. Тие велат, што е тоа што треба да го знаат сите за светата вода? Велат, оние што се лишуваат себе си од вкусување на осветената вода, не постапуваат добро. Бидејќи таа беше дадена заради благодата, за осветување на светот и на сето создание. Затоа се поросува со неа насекаде, во секакви места, па дури и нечисти под нашите нозе. И каде им е разумот, но нешто не ја пијат. Но треба да знаеме дека нечистотијата во нас не е од јадењето, туку од нечистите наши дела. Очистени од нив, без сомневање ја пиеме оваа света вода. За оваа небесна вода сведочи великиот селински учител Јован Златоус, патриархот Константинополски, кој што вели: зошто не се именува Богојавление денот во кој што он се роди, туку денот во кој што се крсти? Затоа што во ден се крсти, ја освети природата на водата. Поради ова, на полноќ од овој празник сите црпат вода и носат во домовите и ја чуваат и во текот на целата година ја пазат, бидејќи тоа е денот на осветувањето на водите, се случува големо чудо, бидејќи природата на таа вода не се расипува долго време, туку цела година, две или повеќе години, денес нацрпената вода останува цела и нова и чиста и по толку време сега се споредува со водите нацрпени од изворите. Значи, една од карактеристиките на богојавленската вода е што не се расипува и подолги години кога се чува. Ама тука јас ќе ставам, значи, една точка. Што значи? Секоја година го празнуваме Богојавление. Зар не треба, например, дома да бидеме само колекционери на шишиња од секоја година и да пишуваме 2016, 2017 или 10-та, кога так собираме таа вода. Таа е потребна, значи, на човека за да ја искористи. Нели? Да, инако, не да се чува, да се користи. Инако, да која би била смислата само да ја чуваме, да покажеме, што со тоа ќе покажеме? Водата, посебно за ние кои што сме, нели, возрастни, осветената вода, треба да ја вкусиме, велиме, нели, на главно срце. Тоа значи кога немаме уште се уште вкусено ништо наутро, така?
Така би требало за ние кои што сме здрави, возрастни и прави луѓе, така? Но ако, например, имаме, не дај Боже, но нели, некаква болест или мораме некакви медикаменти да пиеме, можеме слободно да се, да употребиме таа вода, пејќи ги тие медикаменти. Наутро ви говорам. Затоа што тоа е благочестив обичај. Таа действува. Затоа што на тој начин Христос го чисти своето создание, а тоа е човекот. И затоа останува многу години, значи, нерасиплива вода. За разлика од обична која ставиме, нели, и ја оставиме, ќе видиме дека за кратко време таа ќе поприми бактерии, да, и останатите други работи кои што ја нечистуваат. Огромна е моќта, нели, на крстената вода. Друго би сакала да ве прашам во овој момент, во моментов денеска, еве, додека овај разговор го правиме, водите не се крстени. Што значи, христијаните избегнуваат покрај крштевање на деца, избегнуваат и венчавки. Токму поради тие некрстени денови. Колку временски период се тие некрстени денови и од кога почнуваат сега веќе повторно венчавките и крштевките? Дали после 19-ти веќе ќе биде повторно дозволено? Тоа е интересно прашање што го поставувате и малку би требало така да го објасниме. Објасниме, да. Видите, кај народот постои... верниот народ постои, значи, едно именување на оние денови кои што се од Божик до Богојавление како некрстени денови. Ворете тоа именување да ги наречеме некрстени денови. Ама да им даваме, значи, определена символика или некакво големо значење, тоа мислам дека не само што мислам, туку и тоа е неприфатливо. Што е неприфатливо? Прво да речеме крштевањето на луѓето. Ние знаеме според правилата црквата дека не постои ден и част во годината кога е забрането крштевањето. Ако тоа го знаеме, тогаш значи од Божик до Водици исто така може да се крсти секој што сака, нели? Секој што сака да се крсти може тоа да го направи. Значи неправилно е верувањето на луѓето дека во тие денови не треба се крсти човек. Тоа мислам дека повеќе потекна од она верување дека во тие денови не требало човек ниту во вода да влегува. Е сега, што е невозможно. Кој сака да не се капи 12 дена, нека проба, ама мислам дека ќе го избегнуваат, нели, присутните, знаеме од кои причини. Значи, тоа се некакви остатоци од погрешни верувања. Знаете, може би, гледате сега, кај народот, уште одамно, уште дека сме биле под она турско владење, се останати некои традиции, кои што во поголем дел се правилни, ама некои се неправилни. Знаете, кога било, да речеме, турското робство, луѓето не знаоѓале секакви начини, различни начини, традиционални начини за да го задржат православието, бидејќи постоел нели огромна можност да бидат потурчени, односно да примат нели ислам. Знаеме дека тоа се случувало нели во Македонија. И луѓето наоѓале најразлични начини за да го задржат христијанството, да одбегнат, значи да паднат во предавство на својата вера. Токму тоа представува, да речем, и она кумство што до денеска е задржано и се надам дека и векови понатаму ќе постои. Кумството на крстот. Што значи тоа? Значи, луѓето знаеле дека крстот е нешто што човека го спасува. На крстот Христос го спаси човекот. И затоа знаеле дека крстот, бидејќи крстот оно што не спасува, затоа го правиле она кумство што го велиме, да знаат традиционално да држат својата вера. Затоа кога ќе отишле нели во црквата уште на 18-ти да однесат котлето, кума да го однесе нели во босилекот врзувале и бело и црвена врвка, ти имале символика една. Белата го означува што? Две значења има таа бела врвка. Означува чистотата на крштевањето, но го означува нешто друго, воскресението Христово. Кога ќе отидете на пример за Великден, ќе не видите свештениците во бели облеки, сме облечени во бели одежди тогаш. Тоа е символот на воскресението. А црвената боја означувало што? Црвената боја означува подготвеноста, дури домаченишто да сведочи за својата вера. Такви биле нашите прадедовци. Затоа ние сме ние православни, сме останати до денес, сме сочувале таа вера. Меѓутоа, тие се благочестиви обичаи. Но, за разлика од тоа, се останати пак некои работи кои што низ времето се извитопериле и прераснале, можам да ги речам слободно, во некакви магиски толкувања. Тоа е едното оно што ви кажав, нели, дека тие се некрстени денови и не требало човек нели да се крсти или не знам какви други обичаи постојат. Тоа не е точно. Значи, човек може да се крсти. Венчавки тогаш не се прават. Тоа е точно. Ама крштевка се прави. Тие денови, например, од Божик до Водици,
odnosно до водокрст што ведиме. И среда и петок кога ќе се падне, ние не постиме тој ден. Така е според правилата, така? И во тие денови ние јадиме мрсно, така е дозволено. Но на пример, еве кој еден погрешен обичај кој што е дојден до денес. Денот после Богојавление Свети Јован, велики нели тогаш се собираме, даваме нели кумо дава трпеза или чекаат визита оние Јовановци кои што се и често пати тоа го забележувам во нашиот град Охрид, луѓето кои што даваат во тој ден, ако се падне во среда и петок, значи говорам за Свети Јован, тоа значи на 20-ти трпезата даваат мрсна и ако се паѓа тоа во среда или петок. Оваа година така ќе биде. Свети Јован се паѓа во петок и би требало трпезата која што се дава да биде посна. Затоа што се паѓа во петок. Ако беше понеделник, вторник, четврток, сабот или недела, тогаш трпезата ќе биде мрсна. Тоа не се правила кои што ние ги измислуваме. Тоа се правила со кои што ние сме ги наследиле. А според тоа што сме ги наследиле, ќе се обидеме понатаму да ги пренесеме на нашите поколенија, онака како што не научија нашите стари. Така. Сите сме ние нели Божји чеда, но за да се тргне по патот на Исус Христос, нели се тргнува по крштевањето. Никогаш не е доцна за да се крстиме, значи обично кај нас во православието се вели кога детето ќе се роди после одреден период нели до годинче па да се крсти е подобро, но сепак никогаш не е доцна за да се направи овој ритуал. На колку години, дали имате сега искуства да луѓе бараат многу повозрасни да бидат крстени, кои што ете во минатото немале можност да го направат тоа. Значи, дали сега бараат повозрасни, повторно ќе кажам, да бидат крстени. Имаме едно групно крштевање кој што и годинава ќе го направиме, нели одма на 19, и по светувањето на водата и тоа. Тоа е еден убав чин на самото пристаниште, како верниците влегуваат буквално цели во вода, свештеникот буквално ги потопува за да ги крсти во вода. Најчесто денес се малите деца кои што ги носат во црква нели за крштевање. Од малија примат верат. Од малија примат верат, иако не се свесни, но за таа нивна вера сведочат родителите, кои што имаат желбата нели за да бидат нивните деца крстени и нивниот кум нели кој што исто така ќе да и нивниот духовен значи родител кој што ќе се грижи понатаму да пренесе верата на оние кои што се крштеваат. Меѓутоа во овој период поранеше нели во текот на овие 20 на 30 години наназад се случува значи во тој социјалистички период кога се живееше да има луѓе кои што не биле крстени. Така? И еве и денеска се случува да дојдат во црква повозрасни кои што сакаат да примат крштевање. И секако дека ние ги крштеваме. Најрадосен барам јас сум, нели кога ќе дојде некој возрасен да се крсти, ама кога ќе биде тоа во летниот период. Знаете зошто? Затоа што можеме во езерото да го однесеме и тогаш како вистински христијанин да го потопиш во водата, нели за да го крстиш. Како што тоа ќе се случи нели сега и на 19-ти на Богојавление, групно крштевање, групно го велиме затоа што тогаш се пријавуваат мнозина, а најчесто се тоа нели повозрасни луѓе кои што од различни причини не го примиле крштевањето, но веруваат во Христа, сакаат да бидат православни христијани и се пријавуваат нели кај парохискиот свештеник во Влашката нели во Варошката, се извинувам. Во Варошката парохија, отец Лјупчо се пријавуваат и тој е оној свештеник нели кој што нив ќе ги крсти. Велиме групно затоа што ќе бидат повеќе мина дали 20, на 30, 50, бројката не ја знаеме, тој ден ќе видиме како ќе биде. Така. Во секој случај мислам дека објаснавме за самото значење на овие неколку денови кои што ни предстојат. Уште еднаш да се надеваме дека во огромен број на граѓани ќе излезат на градското пристаниште, сепак тоа само мора да сме и благодарни што го имаме ова езеро, затоа што во Охрид најубаво се празнува, нели во секој случај, секаде, во сите места, онаму каде што немаат езеро, нели фрлаат во реки, каде што нема река, се фрлаат дури во базени, сепак тој ритуал се прави, значи да се освети самата вода, да се празнува денот како што доликува, но сепак, повторно ќе кажам, ние го имаме тој благодет да на градското пристаниште имаме и најубавата гледка и одеднаш да се крсти толкава голема површина на вода. Да. Јас само ја сакам еве дупатам апел кон верниците. Секако дека е убаво на 19 да се собереме околу пристаништето да го видиме тој величествен спектакл кој што се одржува, нели? Но сепак ќе ги замолам оние кои што сакаат малку подлабоко да ѕирнат во својата вера, нели? Нека дојдат претходно и во црква. Нека влезат дали во Каменско, дали Свети Георгија, дали која друга, дали Геракомија, дали која така Свети Никола, кои други цркви да ги спомнам во градов, каде што се служи служба, нека влезат внатре. Оти гледајте, добро да се слушне богослужбата,
оти секој пат кога влегуваме по нешто станува нели во нашиот ум и пробуваме да размислуваме за она што сме го доживеале, не само што сме го доживеале, туку што сме го слушнале. Еве на пример, неколку години поред истиот овој обичај нели се одржува и во Бигорскиот манастир, тие се симнуваат долу во реката Радика нели и ги светуваат водите, но тие упатуваат апел до сите оние кои што сакаат да се фрлат по крстот и да го извлечат од водата. Упатуваат апел претходно на богослужбата да присуствуваат и оние кои што сакаат да се причестат со светите тајни. Значи, тоа е добар апел кон сите овие стотици колку ќе бидат кои што ќе се фрлат по крстот. Оти на тој ден свештеникот ќе го спушти крстот во водите на езерото, на Охридското езеро, со кој што ќе ги, во тој момент ќе ги освети водите, а луѓето ќе се фрлат по крстот за да го фатат. И би сакал уште нешто друго да кажам, за оние кои што не ќе успеат нели да дојдат од различни причини, не само тој ден, и претходниот ден некај дојдат. Ви кажав, претходниот ден почнуваат службата од 6 наутро, некаде до 11 часот ќе ни трае. Кога сакат нека дојдат, нека почујат нешто така, но да го слушнат и евангелието кој што се чита. Евангелието кој ми дозволите сосема кратко, ми прочитал да знаеме што се случи токму тој ден. Оди се вели, во на време дојде Исус од Галилеја на Јордан при Јована за да се крсти од него. А Јован го запираше говорејќи: „Јас треба од тебе да бидам крстен, а ти при мене ли одиш?“ Но Исус му одговори и рече: „Остави го сега тоа, зашто нам ни престои да исполниме секоја правда.“ Тогаш го остави. И штом се крсти, Исус веднаш излезе од водата и му се отворија небесата и го виде Духот Божји да слегува како гулап и да се спушта над него. И ете глас од небесата говореше: „Овој е мојот возлюбен син, кој е според мојата волја.“ Значи, токму во овој изводок од Евангелијето кој што ќе го прочитаме на Светата литургија се дава значењето на празникот Богојавление. Синот Божји зеде човечко тело и дојде на земјата. Кога наполни 30 години, возраст во која што веќе евреите знаеа дека е доволни години за да биде правилно сватен од луѓето, на 30 години дојде на реката Јордан. Затоа што беше потребно последниот од пророците кои што беа, оти пророците беа оние кои што го навестуваа доаѓањето на Месијата, а Свети Јован е последниот од тие пророци, после него немаме други пророци. Тој го виде и го препозна, нели? Го препозна дека доаѓа Месијата и го крсти. Господ влезе во водите и ги освети сите води, тогаш ги освети. Светиот Дух сведочеше за него во вид на гулап. Значи во вид на гулап сведочеше, а Отецот, значи тајната на Света Троица се покажа тогаш, сведочеше со гласот, кој што кажа: „Ово е мојот возлюбен син.“ И тогаш го слушна тој глас, тоа го слушна само оние кој што го очекува Месијата. Имаше многу луѓе собрани на реката Јордан, но кој што не препознаа дека тука Месијата. А оние кои што го препознаа, меѓу нив беа учениците на Јован, тргнаа по Христа. Почнувајќи од Андреј, Свети Андреј првоповиканиот, па се до последниот од 12 апостоли кои што го следеа и го пренесува Христовото учење и до денес на земја. Благодарам на вистина што не удостоевте со вашето присуство, што ни ги кажавте овие работи. Верувам дека гледачите со внимание не следеа и денеска. Регионалната одва телевизија, почитувани, во предстојниве денови, буквално ќе ви известува за се што се случува околу овие големи празници. Сите оние кои што и на 19-ти може би нема да бидат во можност да бидат на градското пристаниште, ќе може да го следат директниот пренос на регионалната телевизија О2. Значи, ние осветувањето на водата е закажано за во 10 часот, ние ќе се вклучиме нешто порано на градското пристаниште, а и пред тоа ќе имаме специјална емисија посветена токму на Богојавление на водици на самиот празник. Ви благодарам на вистина што не следевте и ви посакувам да останете понатака на програмата на регионалната одва телевизија. И да ги поздравиме самоверниците со оној радосен поздрав: „Христос се јави“. За многу години. На вистина се јави.